За жал, први што се несвесни се политичарите дека управувањето со животната среда не е бесплатно. Значи не може никој да дојде дома да ви го собере сметот, да го однесе, да го третира, да го однесе на депонија за сметката која сега плаќаме реално како граѓани по семејство, мислам 200-300 денари месечно. Ние мораме да дојдеме до некоја цена од најмалку 300 до 400 денари по семејство месечно да плаќаме ако сакаме да имаме квалитетно управување со сметот. И ги споменав политичарите зошто, затоа што обично на локални избори кои за градоначалници, градоначалниците се плашат да кажат дека кога ќе дојдат на власт ќе ја зголемат комуналната такса, туку напротив некојаш ветува дека ќе ја намалат, што не е реално. Значи управувањето со отпад и екологијата чини пари и тие пари не се толку големи ако ги споредите со многу други проекти, само треба политичка волја да се реализира.